Министерството за економија достави до Собранието на Македонија предлог за измени и дополнувања на Законот за трговија, со кој се дава предлог во туристичките места сите трговци на мало да може да работат во недела и за време на празници. Измените и дополнувањата на Законот за трговија се доставени до пратениците на нивно разгледување и усвојување во Собранието. Со овие измени се дава можност на сите туристички места што се пропишани со Закон за туристичка дејност, продавниците и дуќаните во кои се врши трговија на мало, да можат да работат и во деновите кои се третираат за неработен ден и државни празници во текот на целата година. Надоместокот од 100% дневница за работа во недела и празници останува за трговците на мало во туристичките места да ја платат на работниците, стои во известувањето од Министерството за економија. Сојузот на синдикати на Македонија не се согласува да се донесат законски измени кои би овозможиле недела да биде работен ден во туристичките центри. Постојното законско решение кое е на сила, велат од ССМ, е донесено по пат на дијалог и тоа овозможува работа и во недела под одредени услови. Со законските измени, ССМ и социјалните партнери обезбедија можност специјализираните продавници или киосци во туристичките места под услови со закон да работат. Предвидена е и можноста за работа на моловите, штандовите и киосци за време на спортски настани, фестивали, саеми, манифестации и слично, а предвидена е и можноста во продавници за трговија на мало со храна, пијалоци и слично работата да ја вршат лично сопствениците на продавниците. Не смее заради тоа што газдите почувствуваа што значи да се работи во недела, да им се ускрати таквото право и повторно да се дозволи работниците да им работат, а тие да одмараат, велат од Сојузот на синдикатите на Македонија. Недела неработен ден стартуваше од почетокот на годинава.